Со цел избегнување на метежот за поднесување годишна даночна пријава во последен момент, Управата за јавни приходи ги потсетува сите обврзници да го сторат тоа веднаш. Пријавите се доставуваат до канцеларијата на Управата за јавни приходи преку пошта или пак преку мобилните шалтери, кои до средината на месецов ќе ги посетат и општините Маврово, Ростуше и Желиново, Полошко. Рокот за поднесување на годишна даночна пријава истекува на 15 март. Во овој период, до Управата за јавни приходи пристигнуваат и голем број на барања за консултации во врска со пополнувањето на даночната пријава. Оттаму велат дека пензионерите пресметката за годишна бруто пензија, како и социјален придонес и персонален данок, треба да ги добијат преку Фондот за пензиско осигурување, додека за користење породилно боледување, извештаите треба да им стигнат од Фондот за здравство. Обврска за поднесување годишна даночна пријава имаат и лицата кои оствариле приход од работа преку интернет. Лицата кои добиваат додаток за трето дете, надоместок на штета од сообраќајна несреќа, како и за примениот надоместок за учество во органите за спроведување на избори, немаат обврска да го пријават во годишната даночна пријава. Досега во канцеларијата на Управата за јавни приходи во Тетово пристигнале 8450 годишни даночни пријави, од кои 42 се по пошта.